Еден од основните постулати што сум ги слушнал бил дека личноста на еден човек се гради од мали нозе. Велат, времето поминато во детството најмногу влијае за тоа што ќе бидеш кога ќе пораснеш. Како се гради другарство? Зошто велат улицата е школа на животот? Ова е приказна за игрите од нашето детство. За приказните кои градат искрени пријателства. Не пропуштајте. Џамли, народна, ластик, дама, сакате ли војска, џамија. Се ова се имиња на игрите кои денеска ги нарекуваме игри од нашето детство. Во оваа моја потрага влегов по препорака на мои пријатели од мојата, но и од постарите генерации. Нивните совети беа дека токму овој тип на детските игри беа голем фактор за градење на позитивни личности, ослободени од предрасуди и толерантни уште од мали нозе. А вие не сте заборавили да играте, а? А ја? Ајде да видиме. Жаре, ти си најдобар, а? Жаре, видиме. А јас сум белиот. Ајде тебе да те погоди. Сега ти ќе ме гаѓаш мене? Мојата идеја беше токму овие генерации израснати на улицата со детските игри, кои денешната младина воопшто и не ги познава, да ги вратам во едно друго време. Договорив неколку мина другари, етнички различни во срцето на Чаир, повторно да ги заиграме нашите игри. Колку вакви игри знаете? Многу. Имаме џамли, па криенка, пртканица, па џамија, тоа е со топката што се руши, па со коноп, вртење со коноп, сервис игравме, фудбал, со мали голови, тоест во 4 голови, така. Не сте заборавени? Не. Најмер. Која игра сакаше најмногу да играте? Џамли. Џамли? Каруваме на кјар. Кој плачеше, кој губеше, кој играше. Ама и овде се покажа подобар, така. Да. Уште не сме заборавили. Уште не сте заборавили. Тебе која ти имаш умилена игра? Мене граница. Како се играте? Подокруг се прави, Да. И еден само си го чува својот дел, другите Да, и бегаат. треба да ги буркаш Треба да другите ги сами. фатиш без пред да влезе некој во твоето поле. Аха. Твоја игра која беше? Сервис. Со топка? Да, со топ. Меѓу двајца, меѓу четворица? Можеше и меѓу двајца и по еден можеше и двајца по двајца можевме да играме. Да се игра еднаш треба да стапне да удри во твоето па во другото. Да, да. Од нив дознавам дека за развојот на едно дете од суштинска важност е директниот контакт. Беше интересно. Сабале кога ќе се разбудевме од спиењето, ќе се најдевме нешто, некој ќе јадеше леп на порака, ќе излезе на улица и ќе се викневме еден со друг. Не мораше, немавме телефон, немавме ништо, преку прозор ќе го викнеш или со камче го фрлиш во прозорот ќе го удриш и ќе излеземе сите. Не гледавме кој е, дали е турчин, дали е албанец или македонец. Главното беше да оживаме во нашето детство. Игри, шали, седење, дружење. Не било дали било 10 навечер или 2 саба или ноќно сме биле заедно. Мислите ли дека овој тип на дружење, овој тип на игри овозможува младите меѓу себе да се запознаат многу подобро, да изгледат меѓу себе на доверба? Еве, вие сте тука израснати, чинам сите, низ овие игри, низ сте стекнале, претпоставам, пријателства.
уште се дружиме нашата генерација. Ама ова младина сега компјутерска младина е. Игри по компјутери, 17-18 години му уште играат компјутери, ние не сме ги имали тие. Овие уличните игри, нашите што беа, ги нема. И затоа и друштво нема више во околината, мислам, во општо, цело општество, друштво нема више. Нашето друштво порано што било, сега не, го нема тоа. И затоа мислам се во крај на тоа е све интернетот ги загубил игри. Сепак уште има што играат нашите деца, пример, играат уште тие нашите игри ги играат. Ама нивната цела како одминува времето. Така, да. Со тек на време иде и више, мислам, технологијата са тоа го прави самото. Ви недостасуваат ли тие времиња? Многу. Многу недостасува. Сум имал другари, и македонци, и роми сум имал, и албанци сум имал другари. А сега, моментално сега, денешните деца немаат никакви другари. Сите кои има компјутери дома си седаат, нема дружба, убава дружба нема. Една баба имавме, баба Еца беше. Јадење се од не излезиме. Таа работеше во турската амбасада. Баба и Жанка. Тоа не беше на сите баба? Да, тоа беше на сите нас баба. И деновите кога ќе почне се постат децата не знае, например. Ние поставме и тетка Еца ќе излеше на улица и незините деца ќе ги собереше, ќе кажете немој да едете надвор на улица, затоа што децата и комшиите постат. Греото е за нив и ќе влезеа внатре, кој имаше да јаде, ќе јадеше надвор, ќе излеземе на улица и тоа го поштова кај нас. Жарко, мислиш ли дека овој тип на игри може да влијае на социализација на младите, на меѓусебна комуникација, градење доверба, што е многу важно? Пред се дружењето и запознавањето на луѓе. Се додека го има интернетов, ќе нема никој. Ќе нема ни дружење, ќе нема ништо. Кај нас го немало. Добро, ние не може да го кинеме интернетот, ама можеме младите да ги мотивираме барем да излезат у школскиот двор, овој двор е за игра. Кога гледаш празен, не излагаат, сите дома седат. Иако е недела, да не. Ако е недела, Беше интересно зашто сите го знаевме, например, со Жарко ние моравме да збориме македонски. И Жарко не го знаеше албанскиот или турскиот, и сите зборавме македонски. И сите го научивме многу добро. Тоа е истата ситуација и со син ми. Не се дружи, не излегува, многу е послаб од мене со македонскиот јазик. И сега средно учи македонски, но има проблеми, не е тоа. А ти научи понекој збор албански турски? па научиме. Нормално. Мораше да научиме. Кога ги слушаш, идеш кај нив, Да, ние. они доаѓаа кај нас. Идевме нискоки јадење, некоја тортичка, нешто сладко ќе праја. Омлените сладки не беа од кај Жарко или кај македонците, они правеа подобри сладки. Отколку кај нас. Обично дека муслиманите прават подобри Не, сладки. кај нас беше само баклавата, нормално. Само баклавата. Е тогаш Жарко ќе додеше За кај време на нас. баклава јас сум кај нив. Децата учат за себе, но најмногу за другите кога постојано се заедно, на улица, со игрите, за кои времето никогаш не беше доволно. Кажете ми, денеска сте уште пријатели? Уште сме и ќе бидеме. Не сме само ние, тоест татко на Жарко е чичко маме. Претпоставам дека сте биле поголемо друштво, ама нормално, но денеска не може да ги собереме по сите. работа, по горе доле се дружиме уште, преска се седнам со чичко маме, се поздравивме, вика кај си, не сум те видел, не сум бил овде со работа сум негде, кај си вика те нема, тога се викам чичко маме. И така. Ај уште една партија. Јас сум втор. А што значи ова? Ова Ова значи имаш право кога сакаш да Да удриш. удриш. И он излегува А, автоматски. значи ја можам сега да гаѓам по кого сакам. Не. Сега ќе излезеш тука, Добро. негде кај сакаш и И се ќе наместиш чекаш. кај сакаш.
за игрите од нашето детство. Денешната младина единствено може да дознае од интернетот. Секако, доколку ги следи носталгичарите од тоа време кои виртуелно, низ слики и приказни, ги враќаат спомените за заедничките дружби. Посакав да поразговарам со еден од тие мотиватори на позитивните приказни. Мислам дека меѓу првите игри што децава ги прават се сигурно брканица, например, најверојатно првата чим ќе продат, но овдека веќе нова место кој ќе се излезеше, новој Мегдан како да кажам, токму нова место кај што седам сега, кај што стојам уствари, имаше кош. Имаше кош кај што мислам се играа сериозни баскети во тоа време, но за тоа веќе требаше мислам малце поголем да кажем. Тука имаше клацкалици, нова место на игралиштево, имаше други љуѓашки, имаше вакво. Сега ако збориме за игриве, мислам, не знам да почнам да ги набројувам, мислам, тука се почнуваше со девојчињата, почнува со ластик, со школица, со школка. Кој знае, мислам од постарите што е тоа, знае, помладите не знам дали знаат. Машките игравме партизани, германци, игравме каубојци, индијанци, игравме Мирко Славко, не знам, мислам такви, игравме жмурки, машките и женските. Имаше други игри, имаше некои малку и опасни како долга магарица кај што можеш да ти настрада грбот. Така, мислам, па со тек на како растевме доаѓа посериозните. Мислам, па на ова место дека имаше, мислам, се игра фудбал на мали голчиња. Тоа е веќе, мислам, посериозно, мислам. Игравме ова е втора руска зграда, игравме прва со втора со руска, па после се сретнувавме со румунските, игравме, мислам, имавме тимови цели, мислам, овдека имаше деца растеа, мислам, во секој случај едно убаво детство, мислам, кое што сега од оваа временска дистанца, мислам, стварно звучи, не знам, како нека утопија, како да го наречам. Слушајќи го мојот соговорник, ја препознавам неговата желба да им пренесе на денешните деца колку многу пропуштиле, колку многу изгубиле од она што значи заеднички вредности, што ги нема на улицата, по парковите. Тука се одвиваше социјалниот живот, тука беше, мислам, не беше во Facebook, не беше во компјутерот, не беше во лаптопот, тука беше. Значи, играчката беше топка. Значи, баскет или фудбал за машките. Се разликата беше дали е кожен или дали е гумен. И сега не е тоа ако е мој дека јас имам, па јас кога ќе играм, другите кога ќе ми текне јас да играм, тогаш ќе си играм. Не, тој беше ако е мој, тој стануваше малски. Значи на цело мало, нема тука. Ако ја решам да си го земам, си одам дома, не, па повеќе не влагам више никогаш во игра. Не сме се делеле по некои основи други, сме се делеле по тоа, мислам, кој колку добро игра кошарка, кој каков ученик е, кој така сме се делеле, мислам, по некои квалитети уште, мислам, се препознава уште од детството и тоа беше поделбата, не беше поделбата по некои други основи кои што подоцна дојдоа, мислам, да не ги набројувам. Одевме во школа заедно, другарите тука викање, чекање и пешки до школа, во школа, на одмор, фрлање, ташните, фудбал играње, уште во школа, џамли, што да ви кажам, мислам, тука со џамли беше, овдека имаше, мислам, шлајки на секој чекор, и се играше со сликички на ќар, се играше, мислам, со екипи од рацете ни беа дека цели модри, па сечевме од родителите, од јазичињата ги сечевме за да правиме овдека подмет нешто како заштитник за да не ни пукаат. Мислам тоа, па после доаѓање дома јадење од мискачање, нема дома седење, мислам домашно ако има да се шкртне да се напише и тука во парков, на улица, жмурки, не знам. Во мојата потрага дознав дека покрај поединци мотиватори има и други иницијативи за враќање на колективните игри. Еден таков експеримент направила невладината Свет за сите. Ако тргнеме од премисата дека секој има право на здрав живот, особено децата, се поставува прашањето што ние како општество и секој од нас поединечно прави за да искреира едно обкружување во кое би можеле децата да практицираат здрав живот во секоја смисла. Треба да се знае дека секој од нас, свесно или несвесно, ги поттикнува децата на вакви или онакви постапки. Тоа од една страна. Од друга страна, статистиката пак говори дека се поголем број на деца се со зголемена телесна тежина. Но истите тие деца пак, во исто време, и тоа малку слободно време што го имаат, го трошат седејќи пред своите компјутери. Инспирирани од ваквите работи, ние решивме да спроведеме еден проект наречен Малски игри без граници, во кој ќе ги реафирмираме заборавените детски игри, кои содржат физички активности и дружење со реални другарчиња. И така еден убав мартовски ден, на истото ова стадионча, децата дојдоа наоружани со реквизити од типот на јажиња, ластици, топки и се друго што мислеле дека ќе им треба.
Тука се случуваше двочасовен спортско-рекреативен хепенинг, децата беа пресрекни, бидејќи во нивната природа е тие да се дружат низ игра. Искуствата покажуваат дека на денешните деца, на денешната младина, како да им недостасуваат иницијативи. Вие многу ретко или скоро никогаш нема да видите група од деца која спонтано се собрала и игра игри од типот на ластик, јаже, плочки, народна или нешто слично. Наместо тоа, децата си се собрани во своите домови, седат пред компјутери, пред таблети или пред телефони и си играат игрици и се дружат со виртуелни другарчиња. Тоа е бегање во зона на комфор и од страна на децата и од страна на родителите, кои ги имаат своите деца под контрола во своите домови, не мислејќи за здравјето и развојот на своите деца. Иако ретки, сепак дознав дека постојат иницијативи кои им нудат на децата од најмала возраст нешто што наликува на она по што јас трагам. Станува збор за вончасовна настава за деца, која има за цел да ги развива токму физичките активности, но и позитивните вредности на децата од најмала возраст. Некогаш пред 30 на години родителите го знаете она легендарното уште 5 минути, не вика ајде дома да си одите, не можеа да не приберат, тие 5 минути потоа се беа преточени во час или два повеќе надвор. А денеска дојдовме у ситуација да родителите ги тераат своите деца да играат надвор, бидејќи се толку пасивизирани и единствени мускули кои им се развиваат, мозокот воопшто не се ни разбира како што треба, се нивните палци од игрите на компјутер, џојстици и така натаму. И навистина е сериозно и доколку не се превземат мерки, можно е да овие генерации деца, иако современиот начин на живот вели дека ние сме предодредени да живееме подолго и подолго, меѓутоа поради таа пасивизација, пред се значи физичка неактивност, можно е да овие деца живеат пократко од нивните родители, нивните дедовци и така натаму, што е навистина жалост. Ние раставме со и генерациите пред мене, ја многу малце фати во тоа време, челик игра, например, ние игравме камај, ние игравме жмурка, денеска не можете да ги видите децата како играат тие игри, може би на некој ќе му биде смешно, нормално смешно му е на едној што не е играл. Меѓутоа на тој начин се учеа многу други елементи важни за животот, а тоа е креативноста. Знаете, една обична игра камај, треба да се скриеш, треба да го бараш, треба да направиш стратегија, тактика како да го надмудриш некого. Тоа све влегува, иако за некого звучи тоа едноставно, меѓутоа клучот е тој самодоверба, креативност, бидејќи знаете за успех на секој човек многу е важна самодовербата, а све повеќе децата ја немаат. И сега е време пак да се вратам на игрите од нашето детство. Гледай сега каква убава плочка сум ви нашла, гледаш? А? Да. Треба да се гадат, мислам дека... Линиите. Линиите, да, треба да пазиш. Треба да земеш. Да враќаме се. Треба да се земе. На моје огромно задоволство, 3 мајки, денес реализирани и успешни жени, со изградени професии и големи кариери, го прифатија предизвикот да се вратат во нивното детство. Се сеќавате на ова? Да. Да? Дефинитивно. Ние бевме големо друштво, сите деца од мало,
Ше сега, значи, можам да се сетам Злате, Бране, Мики, Аидата, Сима, Сања, сите заедно, секој ден се собиравме и игравме игри. Ластикот беше однака почетно загревање, па после идавме кон некои по-комплицирани игри, меѓутоа секогаш така, тимски. Се дешаваше тоа што бевме мешано друштво, типот машки и девојчиња, нели? И варираа игрите според расположение. Значи можеше да биде тој ден да ако сме само девојчиња, баш еве ластикот што го држите и ми ги враќа сите сеќавања. Особено ми е смешно кај што го гледам ластикот затоа што се дешаваше нели ке играме и се случуваше баш она ке ни се скине, па врзи го тука, па врзи го таму, се до на последно дур не можеше више да се игра со него, па ајде одново. Баш ластикот, значи преминуваше од женска игра на машка игра, каде што тие што беа внатре во ластикот требаше нешто да не, значи се модифицираше играта. И тука значи се бевме доволно зрели да поставуваме ние правила на нашите игри. Тука се правеше толеранција на тие правила, значи се организираше па кој е најдобриот играч, па се имаше дипломатија кај која група ќе оди тој добриот играч. Значи тука мислам дека се развиваше тоа индивидуата на нашиот персоналитет како деца. Оно што мене ми е значено интересно е што ова да го играш не можеш сам. Баш ластикот и тоа представува да се собереме повеќе души и да се одредат кој ќе држи, па кој ќе скока, па како ќе изгубат, па ајде ќе се менуваме. Значи тоа е убавината на детството, барем во мојот случај како што ја го памтам, е тоа што имаше разбирање. Значи знаевме на некој начин беа непишани правила, меѓутоа ги почитувавме. Колку овие игри од нашето детство, како што ги нарекуваме, градеа вистински искрени пријателства и дружби меѓу децава, односно колку тие можеа да бидат елемент за запознавање, за директна комуникација наспроти денешната младина која што се повеќе на интернет наместо на улица. Кога се спомнува нашиве игри, секогаш значи имаме ние еден друг тон на разговор према нашите деца, им кажуваме, заклучуваме дека нашите деца не знаат како ние што сме знаеле да играме. И се ствара тука инфериоритет на детето. И тоа дете не може да биде љубопитно дете и да ти каже добро мамо што сте играле вие. Значи он со тоа твоја заклучност он ќе се зема уредот или мобилниот или телевизорот и ќе си проложува да не го перцептира досадната мајка. Значи моje мислење. Другата работа е што значи што им нудиме ние на нашите деца е премногу совршени производи за забава. Например, ако Барби кукула ние сме имале, значи ние сме требале да создадеме некој фустан, значи да се потикнува креативноста тука, а нашите деца, значи јас на моето дете можам да и купам одредени аутфитови на нејзината Барбика. Значи тука се спушта креативноста на детето. Играњето игри секој ден после школа во наше мало всушност развиваше таков дух на заедништво. И тие пријателства во мојот случај траат до ден денешен. И тие игри всушност не направија да бидеме на некој начин поврзани меѓу себе, да стекнеме доверба, да развиеме креативност, тимска работа, решавање на проблеми. Мислам дека тие игри се причината за да бидеме луѓето кои што сме денес. Приказните кои ми ги раскажаа беа полни со искреност, но и мајчински совети. Што е причината да денеска децава ги има на улица? Стравот кај родителите, некои општествени елементи кои што ги наметнуваат тој начин на функционирање? Па сигурно има нешто како општествен притисок да се биде супер мајка. И денеска некако се гледа, да кажам, потака некако негативно, ако мајката е многу опуштена и го пушта детето по цел ден надвор. Добро, мајка ми не била супер мајка. Или вашава мајка. Да, ова е тренд кој што не мора да е добар, меѓутоа така се наметнува, значи феноменот на супер мајка, нели ние како си пазиме, ние подобро знаеме од тие што биле претходно, така да може да е тој презаштитнички однос денеска што се форсира малку како тренд што е. И плюс денеска мислам дека има многу фактори кои што влијаат на некој начин и вршат притисок врз родителите. Ако размислиме и гледаме како стојат работите, како родителите се до 4-5 часот се на работа, после тоа треба да дојдат дома, па изморени, па немаат сила како да се посветат доволно на децата. Меѓутоа, мислам дека можеби и
прашањето до тоа дали сме доволно информирани колку треба уствари ние да поминуваме време со нашето дете или како да го поминеме тоа време со нашето дете. Можеби ни фалат идеи. Нашата култура за уредни домови. Значи да нема распространети играчки, да нема неуреден дом. Ние во наше време бевме изнесени надвор. И ние надвор забавните активности ги правевме надвор. Сега, што прават новите родители или јас? Познавајќи ги другите фактори, што веќе зелените површини се намалува, просторот за паркирање има повеќе коли, сегде се има коли. Движењето на возрастниот човек е проблем, за игра треба простор. Каде можеме да го најдеме сега просторот? Повеќето родители ги изнесуваат во игротеки децата, повеќето од нив во паркови. Сега гледаме дека и парковите не се до толку организирани паркови. Предпоставам дека вие не сте заборавили, а и вашите деца би било добро кога ќе видат дека знаете се уште да играте, ќе го предам ластикот вам кај што припаѓа. Машинската беше ова. Па вака се праше. Леле да, па вака се праше. И сега? Не знам како се праше. Како се праше? Што треба да излезеш межда? Вака? О, ова ќе биде. Или навнатре? Не, вака требаше да излезам. Браво! Не. Еднаш и уште еднаш. Тешко, дај после да излезеш скроз. Навнатре, валјда така нешто изгледа. Да. Па, повеќе. Десетката беше најлесно. Колку време не сте играле вака? Десетката Она е најмлада, Маријан. Она е најмлада од нас, така сеќа. Десетката беше вака. Това е со колку? 15 години не сме играле. Вака? Браво! Ова моја денешна потрага има една цел. Заедничките вредности се градат од мали нозе. Не дозволувајте децата да израснат едни покрај други. И во современиот свет, тие можат да растат едни со други. Добро, ако ги нема игрите од нашето детство, ако денеска имаме свет кој што е таков каков што е поврзан со интернет, како тогаш на младите, на децата да им ја градиме, да им всадиме оној дух на градење, меѓусебна доверба, почит? Па сигурно ќе биде потешко. Тоа некако во наше време се одвиваше поприродно, поспонтано. Нам ќе треба да креираме ситуации и можности каде што ние ќе ги развиваат тие вештини. И мислам дека добра идеја би било ние како родители некои иницијативи да превземаме и да се присетиме на нашето детство и да ги пренесеме тие игри, па можеби да креираме некако поприроден простор за тоа да се развие и може да продолжи да тече. Децата учат по модел, што значи согласувам со Сабина тоа што го кажа дека децата не гледаат нас родителите како ние се однесуваме во секојдневниот живот. Така да доколку гледаат дека имаме големо друштво каде што не е важно која националност е човекот или која религија ја практикува, важно е да видат дека има заедништво меѓу нас, има заеднички разговор, има заедничка грижа. Значи, ако моето дете види дека јас и мојата другарка кои сме без разлика која е националноста или религијата која што ја практикуваме, важно ми е моето дете да го види тоа, за да може тоа да го има како модел за понатаму во животот. Треба конечно да се направи родителска заедница. Значи, само преку таа родителска заедница ние можеме да им помогнеме на нашите деца. Како? Значи, ние можеме да почнеме од нашата зграда. Да ги информираме родителите, да се зборуваат со нивните деца и да им кажат дека можно е да излеземе да играме фудбал денес. Како ви се чини идејата? Значи, ако таа сеанса на фудбал ќе биде надзорен еден пар на родители, другите може да си пијат кафе и да се релаксираат. Понатаму, тој родител ќе го познаве другарот на своето дете, значи ќе се познава околината, тоест, и ќе знае неговото дете кон кој има повеќе симпатија, толеранција, значи докаде и неговото дете, па може да се почнува да се направи надпревар, на општински надпревар, например, на селбите меѓу себе, па тоа да се одвива и во државно ниво. Во детските игри нема наши или ваши. Тие се креатор на позитивни вредности. Тие се креатор на добрите дружби. Затоа, застанете и вие на истата страна. Останете во добро.
Се гледаме следната недела.